темата на днешната пресконференция е възможността за разпределение на алатки за управление с суверенитет в явния сектор, в локалната администрация. И аз няколко пъти до сега, в текст на моето ангажиране като градоначалник на Охрид, съм наявил потреба от едукация на явната администрация за подобряване на нейната ефикасност и ефективност. Со още еднаш нагласуване на потреба за издаване на постапки, методи и алатки, кои што ќе овозможат една проценка и подобрување на квалитетот на јавниот сектор, кој што и квалитетот на услугите, кои што ние ги даваме на граѓаните на град Охрид. На моје лично задоволство и на задоволство на службите во локалната самоуправа, попогнати од британската амбасада, имаме можност заедно што се уште две општини во Република Македонија, тоа е Општина Центар и Општина Тетово, да бидеме вклучени во пилот програмите за имплементација на алатки, односно инструменти за управување со квалитет, како што е заедничката рамка за проценка, која што Општина Охрид има можност низ еден период од 6 месеци да ја спроведе во рамките на локалната администрација и се надевам дека тоа по завршување на целиот овој процес на имплементација ќе вроди со едно градење на со нов правец во работењето на локалната самоуправа, односно на јавниот сектор во локалната самоуправа кон изградба на една современа, ефикасна и професионална јавна администрација. Јас толку околу нашите заложби, јас ќе истакнам уште еднаш благодарността кон британската амбасада за да го помогне целиот овој процес, уште при првиот контакт на почетокот на добиване на мандатот го побарав како помош тоа од нив, ево денес значи имаме можност конечно да започнеме со благодетите од она што британската амбасада ни помогна на нас да го имплементираме овој систем на управување со квалитет во јавниот сектор. I'm very happy to be here today at the launch of this project with the municipality of Ochrid. The British government has worked for a number of years in public administration in Macedonia, but this is the first time we've done this type of project with three different municipalities. As the mayor has said, we're working with Tetovo, with Ochrid, and with Centre. We're working on a programme of common assessment framework, which is used widely throughout the European Union and indeed the United Kingdom. And I really hope that this is going to be useful for municipalities, particularly here in Ochrid, for helping them develop their planning and processes. We're working with a very well-established Macedonian organisation, the Centre for Change Management, to develop this, and I'm sure that with us all working in partnership that there will be real success.